plus 10 elektrisme. Ben buraya gidip Dubrovet'e. Alın mikrofon, şu ben çıkar başıma na kafana. Pastama kumya zarima glasom. Я съм Кирил Съб, в Тевкелия, Съб ме викат, навая ми си една кино, пак съм кашвал, защото ми викат Съб, то не съм повторила, ме, я пак ще си кажа. Я чипчи ми кабриолет, че ми правам, не съм подлива там кола да му нагоре, тъй ще се качуваме, и в един момент един щъркъл слава пред мене и каза се забодва и щъркъл от този шофер шахмата, така пълно за актер, не от страна ми прави потата. Това ми викат Съб. Поздрав цяла Гигелия, поздрав на Петър Стоянов. Все което. Добро, я се надявам дека ти ми избереш мене и да видиме кой повече ке сбори от кого. Къде брой два? Трябва, а? Здраво, здраво, аз съм много свитен, що съм добавен ки сега вечер вас у вас. Искрено, сакам да първо да се представам, аз съм Рамада. И искрено ми е много кеф, че съм вечерва тука со вас. Сега плюс, кога я слушнав наградата за која се играла вечерва, имам уште по-голем мотив и уште по-голема, да речам, желба да унатре што ми иде, некако да ја отсвам на прва награда и да видам, тој буде нещо и ќе те носи тебе срце мое на кино село. Благодарам. Добра. Дай гледачи, сигурно вече ви е всичко пред екранчинята. А сега водиме со кандидат број 3, добро вечер. Здраво живо, јас сум Суза од Суботол и тука сум дојдена за късмето. Добро, Суза. Ајде, добро, доста е од тебе. Ето, пак имам да ти кажа, пуста достана. Добро, водиме со првата игра, да ги гледач. Тоа е тези спената игра. Кандидат број 1, вие треба да изберете прашање, тоа е категорија, а јас треба да ви го кажам одговорот и вие потоа било кој од вас ќе титнете на тој пазерче, имате пазерче, и ќе титнете за да видиме дали ќе го побудите. Така. А сега прашањето, тоа е да изберете категорија. Първо се заблагодарам, атмосферичката е много приятна. Особено сега стана още по-приятно. Полето го копирам, буквата... Не. Категориите, значи... Да. Чолдаме со флора и фауна. Добро. Я въпрая категорията флора и фауна. Отговорът е... Рицинус. Кое е прашањето? Време сега! Кога број 2 беше најбрз, сигурно се надевам дека не е толку брз и... Се разбира дека не, па сум спор. Прашањето на овој одговор е како се вика брат ми помалио? Рицинус! Не е точен тој одговор! За жал, не знаеме, ние вие имате 27 браќа, не ги си да имаме список. Одиме, значи, Рицинус, одговорот е Рицинус, кој е прашањето? Време сега! Еми да, Рицинус! Боже, те му требаше јас гласо да правам. Да, почте поклопуваме. Мене, да, ако другар ти на пияно го изедеш штрафчето от кабриолетчето жипче, шо ти му туреш у ракията? Пряжам ли ти? Рицинус! Да видиме режија, дали е тоа... А, режија? Не е тоа, значи, за жал, да имаме... Много е тежко, кандидат брой 3, айде сега вие. Што му кладам? За 1 април на Зорана мој во пивото. Точно така, Рицинус, айде. Значи, јас се извинувам, бај ќе ме слушам. Ја ќе ве слушаме само... Ама не, зборувајте, чисто за мене, што се ќе даде, што му кладам,
Ние тебе слушаме само 10% од вашите зборови, како ваќе ришле под тие договори. Ајде сега, овај брат му на Рицинос, да видиме категорија. Ја бирам категоријата В, осцилации во аграрната реформа за економијата. Си го бараш малце. Ајде пак. Не можеш да го прочитам овој. Осцилации... Не имаш ни одговора да го прочиташ. Осцилации во аграрната реформа за економијата. Не имам читано многу за тоа, па ме интересира по себе. Осцилации во аграрната реформа за наобразование. На економија. Одна преварвачи долет на сите абернема. Добро. Одговорот е... Тони! Тони! То ли е ова? Значи, одговорот е Тони. Кое е прашањето? Време сега! Кандидат број 3. Колку јаболка врват ресен вдол. Тони! Значи, сакава веднаш да ви ја дадам оваа категорија, но еве од режија ми кажуваа дека не е тоа одговорот, дека малку потешко е прашањето. Одиме време сега. Кандидат Руд, иде. Тебе, душо моја, срце моја, Нита. Кога ќе ти дадат некоје прашање? Како ќе речеш ти дека тоа не е? Дека тоа не е така? Тоа ни. Тоа ни. Да, ќе видиме тоа. Добивате 0,2 поени, а... Прашањето точно е... Старо железо имам украдено во животот во... Старо железо имам украдено во животот во Тони. Јас, драги гледачи, ќе прогласам дека за оваа рунда нема ни еден победник. Кој е најголемиот клошар од импров група Настав? Тони, тој си кој е така! Да, многу беше тешко, тешко беше зима. Кандидатка број 3. Одберете си вие категорија, ајде, ќе ја доближаме таблата поблиску. Ја отпреди ја гледа, та на јуба ми е, мушмули. Мушмули. Удам да писам добра категорија. Мушмули? Добро, ајде, режи, отворете. Одговорот е... Скапани. Не, скапан. Скапан. Одговорот е скапан. Скапан. Ја тебе ќе дозволам, да не може да биде скапани, туку само скапан да. Ете тоа дозволи. Скапан, време сега. Кога господинот Мартин Манев го води овој квиз на сите импров играри, и кога ќе постави ваков глуп одговор, каков е Мартин Манев? Скапан, тутсо, така, браво. Добро, јас ќе благодарам, значи тоа беше се, а сега јас ќе го одберам победникот, никако не гледајќи по поени се, туку просто и ципе. Ајде, пријатно, фали многу!